Готвачката елита од бившите југословенски простори денеска во Штип. Големите кувари на идните готвачи, слаткари и хотелиери. Учениците во средното училиште Коле Нехтенин им ги открија своите мали тајни. Десетина шефови, меѓу кои Стево Карапанџа, Драгица Лукин и Исток Легат, како и потпретседателот на Светската организација на готвачи Уве Мишел, заедно со средношколците готвеа во училишната куина. Најмногу ме инспирираат учениците. На нивните лица видов заинтересираност. Ова што го презентиравме денеска е еден мал дел од она што ние можеме да им покажеме. Сепак забележав една голема заинтересираност кај нив, што е многу позитивно. Средношколците кои ги запознав денеска, да ви кажам право, во нив видов голем потенцијал и верувам дека се на вистинското место. Единствено што треба е да им дадеме можност за учење. Денешниот настан во училишната куина, во која истовремено се мешаа мириси од медитеранска куина и топли кифлички, е во организација на Националната асоцијација на готвачи Гастромак. Ние ова го направивме со една и единствена цел, а тоа е да се подигне гастрономската свест во Македонија. И едноставно да работиме на темата како да ги задржиме идните готвачи, наши, кои што се од огромно значење за нашата земја, за Македонија, како да ги задржиме во нашата татковина. Гастромак и пријателите годинава се одржува по седми пат.